Прилепските моторджи активно се вклучија во одбележувањето на неделата на моторциклистите со ревијално возење низ Прилепските улици, со што ја испратија пораката за рамноправност на моторциклистите во сообраќајот. Демонстрирањето безбедно возење на моторцикл со практично и целосно почитување на сообраќајните правила и прописи е порака за сите учесници во сообраќајот и повик за целосно придржување до сите сообраќајни правила. Целта на ова ревијално возење е да покажеме, да привлечиме внимание со мотоциклистите дека и тие се учесници во сообраќајот, дека ги почитуваат сообраќајните правила, меѓутоа исто така и останатите учесници во сообраќајот да видат дека постојат како учесници, да ги почитуваат и нив, се со цел да се зголеми безбедноста во сообраќајот. Ова е едно мото со кое што сакаме да ги да се покажеме дека и ние сме равноправни учесници во сообраќајот и да му посветиме малце повеќе внимание, а и другите да ни посветат нас, кога ние учествуваме директно во сообраќајот. Да внимаваат на нас, а автоматски се тоат да ги спасат и нашите животи, и животите на нивните деца и нивните сите учесници во сообраќајот. Инаку акцијата «Недела за безбедност на моторциклистите во Република Македонија» е проект реализиран од Министерството за внатрешни работи, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Обштинскиот сообраќаен совет за безбедност.